регулирање на некоја раскрсница со однос, во однос на сообраќајните знаци, нивна поставеност, па токму тоа е актуелно во населбата Лисичи, изминативе два веќе трет ден, каде што граѓаните оттаму на 12-та или 13-та, да не погрешам, македонска бригада веќе се излезени на протест и активно протестираат за она што се случува во нивното обкружување и живење. Димитар Бабалков ни е веќе подготвен да ни соопшти се она што го гледа таму, таа ситуација, што кои се нивните барања на оние кои што протестираат. Димитар, добро ти утро. Писта за убивање луѓе. Вака жителите, граѓаните на Лисиче го нарекуваат булеварот 12-та македонска бригада. Како што можете да слушнете и во етер, тие веќе со сви режим симболично апелираат трет ден до надлежните институции. Дојдете овде, поставете соодветна сообраќајна сигнализација затоа што човечкиот живот е највредното нешто кое може да се да биде на прво место. Граѓаните со низ барања како до општината, така и до градот Скопје. Ги испраќаат барањата, повратните одговори само на хартија. На дело семафори велат ќе постават институциите само тогаш кога ќе се донесе нов детален урбанистички план, односно кога ќе се направат промени. Статистиките за жал се црни. Во последните 5 години на овој булевар 12-та македонска бригада во Лисиче во Скопје се случиле 19 сообраќајни несреќи во кои имало и жртви, но и тешко повредени. Неодамна, односно пред неколку години, токму на овој булевар и 10 годишно девојче, кое тогаш било четврто одделение, го загубило за жал животот. Јас многу да не должам. До мене го имам еден од жителите на Лисиче, воедно и председател на Советот на родители при Основното училиште, Димитар Македонски. Добро утро, господин Владо. Кои се вашите барања до институциите? Статистиките се навистина црни, поразителни. Ова улица е страшна. Значи, нити децата нема шанси, а камоли постари луѓе кои се инвалиди, па да преминат преку на пешачки, зборуваме се на пешачки. Ние не бараме ништо страшно, значи не е се тоа некои големи инвестиции, се надевам дека затоа што не распрашали, имаме луѓе меѓу нас кои се нели разбираат во сето тоа. Ние бараме за успорување на брзината која развиваат сега модерните коли да се намали, а тоа е легнати полицајци благовремено, значи првото решение е тие легнати полицајци или платоа, печурки, како ги нарекуваат се уште, бараме подхитно да се наместат, значи, на едната страна и на другата, за да се успори сообраќај. Затоа што не е само на едната страна брзината, и на другата страна, значи и во излезот од населбата и влезот во населбата е иста брзината. Значи луѓето немаат апсолутно обзир према нашите граѓани, а поготово према децата. Кои се образложенијата на институциите, на градоначалникот, на општината, на град Скопје, зошто не може да се постават лежачи полицајци и покрај сите ваши барања? И ние се прашуваме, затоа што сите ја префрлаат топката од еден на друг и нивните одговори се, не сме ние надлежни. Па кој е тогаш надлежен? Ние, граѓаните, да собереме средства, како во комунизмот, да донираме ли пари за да се направат тоа? Страмота е. Ова држава за некој си банални работи се фрлат милионски суми, си се трошат, а за животот на децата кај во оваа населба, и колку што гледам, толку е запоставена оваа населба. Жално е што во овој момент ке морам да го спомнам и школото кое е руинирано, кое веќе се распаѓа. Се уште се играат со нас и со децата. За жал еве и ова утро само за појаснување со која голема брзина се вози непосредно на некој можеби половина километар од овде каде што се ноѓаме ние, односно кај крстот во населбата Аеродром, забележавме изгазено маче со свежа крв за жал околу устата, што значи јутрово се возело брзо, можело да биде човечки живот. Ми кажавте позади камера пред да се вклучиме и неодамна повторно имало удар во пешак, имало удар во велосипедист. Точно. Последната жртва е мајка на 4 деца која живее во селото Лисиче, која за среќа од брзата интервенција на брзата момош останала жива, додека, значи, не тврдам, но возачот, тоа е била жена возач, извршила самоубиство.
Значи, грижата на совест ја стасала. Према тоа, значи, на ова улица, едноставно, страшно е да се поминува. Не знам што друго да ви кажам. Стварно сме веќе со крајни сили бараме нешто да се превземи. Ова е трет ден како протестирате, до кога е планирано да траат протестите? Дали до решавање на проблемот или... Апсолутно. Значи, нема да застанеме. Затоа што никој ништо не е превзел, никој не е прашал, никој не е дошел. Значи, ова е благодарение на вас, медиумите, че може да дојде да допре до гласот на оние кои се релевантни за ова лице. Овој проблем ги засега буквално сите. Овде имам жител на населбата Лисичем, Александар, во едности родител на деца кои овде секојдневно поминуваат. Единственото решение е условно за намалување на брзината од страна на институциите. Се вибрациони ленти кои речиси и немаат никаква функција. Напротив, контраефект ги поттикнуваат возачите уште побрзо да возат. Еве снимателот Горан Гочевски ќе се обиде да ги долови вибрационите ленти кои речиси се избледени. Добро утро до граѓаните на Република Македонија и до гледачите на телевизија Сител. Нас ни е особено чест што денеска дојдовте да не поддржите во нашиот протест и ни представува жал што мораме ова утро еве така да го започнеме денот. Значи со еден протест за безбедноста за децата и за граѓаните на населбата Лисиче. Како што може да се види, значи доставивме еден пишан материјал полн со докази, значи дел од тоа се документи од за безбедноста на сообраќајот, дел се издадени од МВР, каде што спомнавте за големината на бројот на настанати сообраќајни несреќи на булеварот. Бараме од надлежните институции за почеток вибрациони ленти, некакви ублажувачи на брзината, но сметаме дека најдобро решение на таа раскрсница каде што треба децата да поминат, да преидат десната страна на населбата на левата, каде што е училиштето, да се постават семафори. Барањето е минорно и навистина многу, многу ниско буџетно, да кажам, сега да се изразам така. Значи, се градат во држава многу работи. Тај некако да се смогнат сили, сакаме да се направи што поголема безбедност во на ова населба. Овде се староседелци, луѓе кои што многу ги почитуваат и државата, и властите, и се, но веќе се на крај на своите трпенија. Ги споменавме и сообраќајните знаци за кои вие како жители од пракса, од ваше искуство, дел како возачи, дел како пешаци, тврдите дека се на несоодветно место, дека речиси немаат никаква функција. А сега дали се баш на несоодветно место, некој од ниве веќе ова зеленилото ги зафаќа, па некој возачи, абе не го видов, не знам, дел се постави, нема некако и тие како многу, да кажам, еве конкретно овие што се позади светличките, може детално да ги снимате, поврзани на електрична инсталација, колку е тоа со некои слаби материјали, така имаме чувство, некој од знаците ќе го чукне кола, ќе се свитка, ќе го фрлат на страна, после не доваѓаат да го наместат. Значи, ефектот што се прави, односно акцијата што се прави е со слаб ефект, не гледаме нешто трајно, значи сакаме убави знаци, портален семафор, нешто така. Значи, одиме во Европа, одиме 21 век, нешто да има модерно, да се заштитиме. Значи, греот е да гинеме на булевар од 1200 метри, а се возат, прашавте со кои брзини, 100 и 120 км на час се возат. Јас извинам што се уфрлив пред некој ден додека ги делев флаерите за повик на граѓаните. Значи беше девојка во Мерцедес Сив која така речи стартуваше од семафорот за влез во населбата. И пошто јас некогаш бев професионален возач, увидов дека јас веќе на стотина метра од семафорот, она разви, значи огромна брзина. И погледнувајќи на часовникот, до крајот на оваа улица, она ја помина за 14 секунди. Епа, израчунете колку возела. Сепак надминување на пропишаната брзина за движење. Дали има полицајци со обраќајци кои го контролираат на некој начин со обраќајот овде? Да, во од кога почна овај протестот, доаѓаат и радарска контрола. Пред тоа, никој нема дојдено. Кога прашав зошто не доаѓаат, немале доволно кадар, немале луѓе. Него нивниот одговор беше тоа. Летово јас сум сведок, значи јас летово не видов полицајец или полициска екипа тука. А бев цело лето тука, сега на крајот од летото не бев одсутен.
Инако да ви кажам, имаме поддршка од повеќе институции, меѓу кои детската амбасада Мегаши, еве сега луѓето се напад да дојдат, значи еве и на мејл ни пратија дека без резервно не поддржуваат значи за изнаоѓање соодветно решение за регулирање на брзината на движење на возилата на булеварот. Постојат повеќе начини како тоа да се изведе, да се постават легнати полицајци, да се зголеми присуство на полицајци, редовно да се патролира со што да се избегнат несреќите. Детската амбасада Меѓаши ги поддржува сите дополнителни напори на родителите во остварувањето на безбедната средина за децата. Доколку не се изнајде, доколку не се одјават, односно не се појават градските власти, државата и сите тие што се надлежни, ние ќе продолжиме со нашата борба по другите институции, значи ќе почнеме и на меѓународно ниво да го презентираме се тоа. Значи ќе се обратиме и до амбасади и понатаму да бараме помош и поддршка. Ви благодарам на гостувањето во утринската јасака Македонија. Се со цел да испратиме апел до надлежните, до одговорните, за да можат да дојдат на лице место. Еве само за крај ќе ги покажем оние поразителни црни статистики кои велат дека за неполни 5 години се има случено голем број на фатални сообраќајни несреќи, ако не грешам 19 на број. Во меѓувреме додека ги гледаме документите до каде се имат испратено апели и барања за решавање на проблемот. Испратено е до 8 институции. Најпрво архива на училиштето, Општина Аеродром, Совет на Општина Аеродром, град Скопје, Совет на град Скопје, СВР на РМ, Детска амбасада Меѓаши, Народен правобранител и до средствата за јавно информирање. Значи, весници, вести, телевизија и така натаму. Значи, има неколку прилози. Прилог 1 е листа од МВР каде што се наброени сите до сега настанати сообраќајни несреќи, кои со потешки, кои со полесни повреди. Еве го и господинот Змијанац е тука. Извадок од Конвенцијата за правата на детето. Листи, службени весници каде што зона школа е пат на улица и така натаму. Значи, сето тоа што им треба на властите да се завземат. Еве дојде тука и првиот човек на детската амбасада Меѓаши, господинот Змијанац. Добро утро. Еве да се обратиме на јавноста. Кои се ставовите и барањата на детската амбасада Меѓаши, барем кога се работи за безбедноста на најмалите учесници во сообраќајот, тоа се учениците? Ми успеавме една друга граѓанска поддршка иницијатива во Ѓурче Петров, кај основното училиште Мир Чацев, каде што имаше многу несреќни случаи по животот на децата, и таму ставија семафор на сигнализација. И ја поддржуваме и оваа иницијатива на група граѓани, каде што бараме и предпоставуваме дека институциите на системот знаат дека има повеќе начини како да се изведе и да се стави на повисоко ниво безбедноста во сообраќајот и децата да бидат навистина сигурни кога и преминуваат улица. На раскрсниците да има по цел булевар сигнализација сообраќајна. Секако тука може да се стават и легнати полицајци, да има поголемо присуство на полицајци, како што сега се тука полицајците, за да децата не бидат сигурни во училиште и безбедни да се вратат во нивните домови. Добиваат поддршка граѓаните, секогаш првата детска амбасада се додмигеше на страна на децата и на родителите кои водат грижа и најдобар интерес на децата. Да се надеваме дека сето тоа ќе вроди со плод и дека улицата, односно булеварот 12-та македонска бригада ќе биде соодветно безбедно место каде што и како пешаци, но и како управувачи на велосипеди, но исто така и на автомобили ќе можат граѓаните безбедно да патуваат и да стасаат до својата крајна дестинација. Јас се надам, но не би сакал секогаш под притисок државата и институциите да постапуваат, туку да имаат таков сенс да можат да го прават тоа без да се случат сообраќајни несреќи, посебно кога децата страдаат. Ви благодарам за ова утринско гостување. Мими и Јована, јас овде негде би се одјавил, само за крај, јас како граѓанин на Република Македонија, но и на Скопје, само ќе подсетам и ќе апелирам до надлежните, дојдете овде на 12-та македонска бригада во Лисиче, слушнете ги барањата на граѓаните, затоа што секој заслужува да има безбедност при сообраќајот, кога е дел од сообраќајот во било која улога. Така.
Браво, Димитар, секоја чести за организаторите и учесниците во овој протест, нивната сплотеност и пораките се јасни. А да биде абсурдот уште поголем, констатиравме овде ние во студиото, токму тука е полициската станица каде што се впишуваат поените казнени, нели, кога се прават прекршоците. Веројатно твоја десна или лева страна, не знам, веќе токму на таа некоја позиција. Да се надеваме дека овој глас наш силен утрово ќе допре онаму каде што треба и дека конечно ќе се направи таа толку мала интервенција која што ќе значи навистина многу. Одлично, навистина. Само за крај да дополнам дека оние електрични или електронски табли кои неодамна беа поставени на територијата на град Скопје со цел да ја мерат брзината на движење на возилата, додека екипата на Јасака Македонија патуваше на оваа локација поминувајќи кај крстот во населбата Аеродром, забележавме таква табла, но таа не ја мереше брзината, што значи и тие табли во најголем случај се нефункционални, што дополнително отвара можност за оние кои се поздиволанот да возат побрзо, а и немањето полициски службеници кои ќе изрекуваат казни, исто така е уште еден мотив за, како што велат граѓаните, булеварот 12-та македонска бригада да го и нарекуваат писта за убивање луѓе. Ти благодарим.